Државната изборна комисија синоќа на јавна седница одлучи да постапи по барањето на Дирекцијата за заштита на лични податоци и да ги повлече од јавен увид на интернет избирачкиот список со вкупниот број гласачи, како и списокот на неконзистентни записи. Според Дирекцијата, изборниот законик предвидува дека личните податоци содржани во избирачкиот список се заштитени во согласност со закон и не смеат да се употребуваат за ниедна друга цел, освен за остварување на избирачкото право на граѓаните. Но со овозможувањето електронски пристап до името и презимето и адресата на сите избирачи преку интернет за неодреден период, постои ризик личните податоци да бидат употребени и за други цели. Членовите на ДИК решија и да ги обжалат решенијата пред Уставен суд, бидејќи, како што велат, се во спротивност со изборниот законик. Во однос на теренската проверка, од ДИК информираат дека таа се одвива без поголеми проблеми, но побавно од очекуваното. Подрачното одделение Битола надлежно е за општина Битола и за општините Могила и Новаци. Во овие три општини опфатени се граѓани кои ќе бидат предмет на теренска проверка 3849. Инаку, за овие потреби, Државната изборна комисија има ангажирано 30 анкетари. Од тие, двајца се за, еден за општина Могила, еден за општина Новаци, другите се за Битола. Анкетите се вршат секој ден од 8:30 до 19:30 часот, а завршуваат во недела. На некои места теренската проверка е веќе завршена. Од Државната изборна комисија апелираат граѓаните да соработуваат и да бидат коректни кон анкетарите, бидејќи станува збор за лица кои ја извршуваат својата работа.